Во продолжение зборуваме за нешто што е актуелно, нешто кое што ете би требало да го знаат сите граѓани, ако зборуваме за доставата на личните карти и возачките дозволи на домашна адреса, пилот проектот на Министерството за внатрешни работи кој што започна и се одвива во Скопје. Повеќе за проценката како ќе се одвива, односно кои се резултатите кои што ќе ги даде овој проект во однос на намалување на метежот кој што го имаме во овој период за подигнување на личните документи, како и за останатите активности кои што ги има Министерството за внатрешни работи, а се однесуваат и за собраќајните правила и прописи, санкции, но сето она кое што води во насока за безбедноста во собраќајот, ќе позборуваме во продолжение со портпаролот на МВР, Тони Ангеловски, кој што ги имаме онлайн ова утро. Тони, добро утро. Добро утро вам и на вашите гледачи. Ви благодарам што ова утро сте јасонаци со нашите гледачи, за да може да зборуваме и малку да ете и го најавиме, но и ја дадем она проценка ако зборуваме за овој пилот проект достава на личните карти и возачките дозволи на домашна адреса. Проект кој што ќе се одвива во Скопје се со цел да се намали метежот и нели граѓаните да можат да ги добијат своите лични документи, па има накратко и од вас за тоа утро. Да, овој проект со цел да се овозможи нели полесно вадење на личните документи, бидејќи знаеме дека сега поради роковите кои што наближуваат за промена на личните документи, се создаде нели поголеми гужви, се создаде особено во градот Скопје и со цел да се надминат тие проблеми нели го воведовме овој пилот проект кој што функционира од минатиот понеделник и голем дел од граѓаните веќе ги добија своите лични документи на домашна адреса. Значи, едноставно, за личните карти и за возачките дозволи нема потреба да се оди на шалтерите на МРТ или БЕКО, туку едноставно граѓаните ги добијат на домашната адреса. Тие се доставуваат преку нашите полициски станици. Значи, надлежната полициска станица, да кажеме, например, на територија на аеродром, полициската станица аеродром, ќе ги достави преку своите полициски службеници до граѓаните лични документи и на тој начин фактички ќе можат нели брзо, без никакви чекања, без никакви нели нервози едноставно да го добијат документот. Ова е корисно и од друг аспект затоа што ние и во текот на изминатите години сме апелирале до граѓани кои што доаѓаат се фотографираат и потоа не ги подигаат лични документи. Ние имаме илјадници лични документи кои што стојат во нашите нели фиоки таму каде што не доаѓа никој да ги подигне и особено нели кога доаѓаат изборни процеси постојано апелираме за тоа што нели кој документ е потребен за освојување на гласачкото право, но од друга страна не е потребно и за да се ослободат нашите канцеларии таму бидејќи колку повеќе се ставаат документи или се зафаќа повеќе простор, на овој начин фактички и тоа го решаваме. И оние кои што со месеци не дошле да се ги подигнат личните документи, сега ќе им бидат доставени на домашна адреса и на тој начин фактички еве повторно излегуваме во пресред на граѓаните за да добијат услуга која што нели ќе ги спаси така да кажам од чекање на шалтерите. Така, и со оглед на тоа што ова е пилот проект, веројатно начинот на кој што ќе се одвива, тоа ќе покаже времето, како и колку ќе се покаже како успешен, со оглед на она кое што го споменавте, веројатно и така ќе биде, па постои, претпоставувам, и можноста и веројатноста да тоа така и продолжи во иднина, ако зборуваме за континуитет и нешто што би олеснило работата и во Министерството за внатрешни работи, но и од друга страна за она кое што би требало да го добијат граѓаните. Овој проект функционира од минатиот понеделник и за сега не видовме никаква нели неправилност или некаков проблем и сепак нели да клучно беше да се спроведе во Скопје затоа што стана нели мешаници во Скопје, ако во другите градови немаме вакви проблеми, но се разбира не е на одмет доколку се види како успешен, доколку нели најдено добар одзив, што верувам дека ќе најдено добар одзив од граѓаните, тој проект да го спроведеме и во другите градови, зашто да не. Така е. Што се несува до пасушите, тоа нели си тече, граѓаните знаат дека рокот е до
12 февруари, крајниот рок и сите оние кои што се уште немаат нели поднесено за нови патни исправи, тоа треба да го направат. Оние кои што имаат веќе знаат на кој начин тоа се случува и тоа се стои како така, тука немаме нови информации. Така. Да, значи, рокот за промена на пасошите е 12 февруари, но се разбира, доколку граѓанинот нема потреба да патува, нема потреба да, нели, да се форсира со вадење на пасош. Доколку, например, некој планира на лето да му биде првото патување, пасошот може да го извади слободно во март, во април. Значи, нема, пак ја повторен тоа, постојано го повторуваме, нема да има никакви казни за граѓаните. Тоа абсолютно, не се плаши никој од граѓаните. Значи, а доколку има потреба од пасош, ние введовме и фотографирање на пункт без закажување во полициската станица Пролет, каде што доколку нели има таква потреба, може да се изведи пасошот. Но пак ќе повторам, доколку нема потреба од патување сега, не мора да се форсира со вадењето на пасош, но сепак доколку има потреба од патување, рокот е 12 февруари. Така, за да се растрети оне метеж кој што го имавме во целово изминат период, за оние кои што може би малку подоцна ќе им треба користење, тогаш може да се даде предност на оние кои што им треба, но ете, тоа останува повторно на граѓаните. Да, имаме над 1.200.000 до сега патни исправи променети со новото уставно име, имаме над 1.100.000 лични карти променети со новото уставно име и исто така и над 500.000 возачки дозволи. Така што голем дел од граѓаните веќе ги имаат променето документите, но се разбира и оние кои што не ги променија до сега, имаат можност да го направат. Така е. Турни, ќе позборуваме малку во продолжение и за оние останати активности, проекти и кампањи кои што ги има Министерството за внатрешни работи, а се однесуваат за безбедноста во сообраќајот. Намалување на сообраќајните прекршоци е една од целите, како и оние незгоди и зголемување на безбедноста на сите учесници во сообраќајот. Ние и ова утро, кога зборувавме со итната медицинска помош кој што секојдневно или секој утро ни го даваат својот утрински извештај, за жал добивме информација дека и во текот на викендот имало 7 сообраќајни незгоди. Тоа е бројка која што навистина загрижува, но е и многу често и во цел изминат период да слушаме различни бројки кои што загрижуваат ако зборуваме за сообраќајните незгоди. Оние кои што се на терен од Министерството за внатрешни работи, поточно полицијата која што работи и ги санкционира возачите, тоа како го знае и го гледа на лице место и она кое што е важно, а е нели би требало да биде резултат од тие санкции па и кампањи кои што носат свои пораки и апели е токму тоа да се внимава, да се почитуваат сообраќајните правила и прописи се со цел да сите кои што учествуваат во сообраќајот, дали возачи или пешаци, бидат безбедни. Правите соработка и со РСБСП, така што ќе еве спомнеме нешто во овој дел и за сето она кое што се случува на терен, но и за кампањите и проектите кои што тековно постојат. Апсолутно. Ние постојано во изминативе години спроведуваме кампањи како превентивни, така и репресивни, се со цел да ја подигнеме свеста кај граѓаните, затоа што клучно за безбедноста во сообраќајот е свеста на граѓаните, односно пред се на возачите, но и на пешаците, затоа што да не заборавиме и пешаците, иако се, така да кажеме, најранлива категорија учесници во сообраќајот, мора и тие да ги почитуваат сообраќајните правила, затоа што не може да поминувате улица каде ќе ви текне, не може да поминувате на црвено. Значи сите тие работи мора да ги менуваме, ние мора сам човекот да каже дека јас од денеска ги почитувам правилата и на тој начин фактички ги придонесам за по-безбеден сообраќај. Затоа што безбедноста пред се зависи од самите нас. Ние постојано со Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот и со Факултетот за безбедност на Скопје правиме превентивни кампањи на различни теми. Нели, сега во моментот е актуелно безбедното возење во зимски услови, но тука е секогаш актуелно за да не се вози пребрзо, затоа што сите анализи на Министерството за внатрешни работи, но и на нашите партнери од другите полиции во светот, покажуваат дека брзото возење е клучен фактор за сите сообраќајни несреќи со тешки последици. Над 50-60% од причините за тешките сообраќајки е брзото возење. Токму поради тоа најмногу сме насочени кон тој прекршок и во превенцијата, но и во репресијата,
и вие ги видите постојано во нашите извештаи на сајтот на Министерството за внатрешни работи, на сообщенијата на медиумите по нашите изјави, кога постојано сообщуваме за стотици санкционирани возачи кои што ја пречекориле брзината. И се разбира, оно што го правиме, не е целта само да се избегне казната од полицијата. Целта е да се обезбеди безбеден сообраќај, затоа што парите ќе се најдат, но доколку настане последица, тешка телесна повреда или не дај Боже смрт, тоа е неповратно. Токму поради тоа мораме сите заеднички да го ставиме прстот на главата и затоа што ова е сериозен проблем во целиот свет, не само кај нас. Затоа што, ќе ви кажам, годишно од прилика на нашите патишта гинат околу 120 лица. Порано на таа бројка беше околу 200, сега таа е намалена на 120, но сепак е преголема. И еден човек загинат на сообраќајниците е многу, не треба многу за да го намалиме таа бројка. Само едноставно треба да почнеме да ги почитуваме правилата и на тој начин фактички сите да придонесеме да имаме што помалку жртви во сообраќајот. Да, апсолутно е така. Ако зборуваме за свесноста и совесноста на секој од нас кој што е учесник во сообраќајот, бидејќи попусто би било нели и кампањи и проекти, ако не секој размислува онака како што треба, поточно да биде одговорен, бидејќи тоа е нели одговорност на секој од нас. Ние сме имале и во утринските теми разговор со представници од Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата и токму тоа е и констатацијата и од нивна страна дека кампањите и проектите постојат, но се разбира треба да допрат до секој од нас за да имаат ефект. Ако зборуваме дека во нашата држава се соочуваме навистина со голем број сообраќајни незгоди, па и сообраќајни прекршоци на дневно ниво, кое што сите кои што возат и се возачи се сведоци на истото. Апсолутно, значи она што радува е тоа дека се намалува таа бројка, но сепак се уште е голема, затоа што кога ги правиме нели ние споредбите еве со другите земји, се уште имаме нели голема смртност на сообраќајниците. Иако споредено со околните земји, таа е помала. Например, имаме во соседните земји раст на бројките на жртви во сообраќајни незгоди, но како и да е, како што кажав и претходно, и една жртва е многу. Затоа треба сите заеднички да придонесеме. Јас им благодарам многу и на Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот, кои што се максимално активни и кои што рамо до рамо со нас нели постојано се на сообраќајниците, постојано работиме со граѓаните за да ја подигнеме свеста, затоа што нели работиме и во училиштата, во градинките за од мали нозе на децата да им ја всадиме таа свест за сообраќајна култура за да едноставно кога ќе дојде време да станат возачи да бидат примерни возачи, но и сега кога влегуваат во сообраќајот како учесници, нели како пешаци, како возачи на тротинети и на така на велосипеди, фактички да знаат дека сообраќајот на пример возењето тротинет е убава работа, но сепак мораме да внимаваме на тоа да ги почитуваме правилата затоа што можеме да си го загрозиме животот доколку не ги почитуваме правилата. Нека бидете тоа наша порака и апел во овој дел или во однос на оваа тема кога зборуваме за сообраќајот, за безбедноста и за почитувањето на сообраќајните правила и прекршоци. Пред да завршиме нашата утринска тема во која што кажавме повеќе информации, беа споменале и она која што е исто така важна, а се случуваше викендот, поточно знаеме дека неодамна стапи во функција и употребата на полицискиот хеликоптер кој што сигурно наоѓа примена поточно неговата важност знаеме колкава е ако зборуваме за повреди кои што може да им се случат на граѓаните на недостапни места каде што треба итна интервенција или итна помош. Па така беше и повредата на водно на еден наш сограѓанин кој што имаше скршеница и беше превземен од страна на полицискиот хеликоптер и однесен или во болница. Да, значи ние од минатата година интензивно работиме, освен да ги користиме нели хеликоптерите за другите полициски цели, фактички граѓаните гледаат дека беа максимално искористени и за гаснење на пожарите, а од пред некој месец фактички во функција е и така наречениот медикоптер, односно хеликоптер кој што се користи за токму како што кажавте на пренос на повредени лица, нели евакуација на повредени лица, кои што нели до кои што не може да се приде на друг начин. Така случај имавме и во саботата на Водно каде имавме повредено лице со скршена нога на врвот на Водно
екипата на брза помош не можела да стигне до нив и добивме повик од Центарот за управување со кризи, на што веднаш одговоривме и повреденото лице беше транспортирано до клиничкиот центар каде што беше предадено на лекарите за понатамошно пружање на лекарска помош. Се разбира, не дај Боже да биде потребен понатаму, но доколку се имаме таква потреба, доколку се случи, нели, да имаме повредено лице на непристапни места, се разбира дека тука е хеликоптерот за да му помогнеме на тоа лице, едноставно да го пренесеме на безбедно. Тони, благодарам многу за денешниот разговор и за тоа што нели секогаш сте тука да ги дадеме важните информации за нашите гледачи, за граѓаните, сето оно кое што треба да го знаат, а е дел од работата на Министерството за внатрешни работи, се со цел да бидеме нели ефикасни, да бидеме задоволни, но и да ги намалиме оние нервози и нетрпение кои што ете во вакви случаи или ситуации ги имаме. Така што за сите следни активности и новитети од МВР ќе бидеме во тек и ќе имаме можности понатаму да ги пренесеме информациите на нашите гледачи. Ви благодарам вам и посакувам убав ден и вам и на вашите гледачи. Убав ден. Поздрав до вас, а во продолжение едно процетување за она кое што го зборувавме, за оние кои може би подосна се вклучија, а тоа е дека стартуваше пилот проектот на Министерството за внатрешни работи за достава на личните карти и возачките дозволи на домашна адреса, конкретно само во Скопје, проект кој што би требало да овозможи, како што можевме да слушнеме и од Туни Ангеловски, портпаролот на МВР, да се намали гужвата, да се расчистат оние купишта лични документи кои што ги има во просториите на Министерството и се со цел да бидат задоволни граѓаните, но и да ги добијат своите лични документи на време. Што се однесува до пасушите, подсетивме и тоа дека рокот е до 12 февруари за оние кои што немаат извадено патни исправи, но дека има простор и можност да се ги извадат и во следните месеци, ако не им се брза или ако не патуваат наскоро. И апелот кој што го пативме, тоа е да и се чувствуваме, но и се однесуваме како што треба во сообраќајот, поточно за безбедноста на секој од нас. Треба да знаеме како и на кој начин го правиме сето тоа. И за сите дополнителни информации, доколку има нешто ново, тука сме да ете ги информираме или ги принесеме информациите и новостите кои што ги дава Министерството за внатрешни работи.